Железниот трон од популярната серија Игра на тронови е продаден на аукција за повеќе од 1,3 милиони евра. Аукцијата траела 3 дена, а во понудата имало костими, оружје и други предмети од серијата. Аукцијата ја организираше американската аукцијска куќа Heritage Auction со седиште во Далас, Тексас. Познатиот железен трон се користеше за промотивни тури низ светот. Направен е од оригиналниот пластичен трон кој се користел како екран со обоена метална завршница и украси за да личат на држачите на поранешните кралски мечеви. Овој престол го симболизира тронот на освојувачот и е направен од мечевите на поразените непријатели како символ на освојување.